Македонските припадници на исламската религија се дел од македонскиот народ, кој во процесот на исламизација не бил асимилиран од турската етничка група. Тие останале како своевидни затворени оази во целокупниот македонски етнички простор. Во најголем дел, овие македонци неа прифатиле новата религија заради зачувување на некакви привилегии или повисоки позиции во тогашното османско општество, туку како нужда и немоќ да ги заштитат останатите во семејството за задржување на својата екумена. Тоа се гледа од фактот што тие и по исламизацијата останале дел од сиромашните социјални слоеви, не се издигнале над своите христијански браќи и соселани, така што продолжиле со блиска меѓусебна комуникација и го сочувале најчистиот македонски говор, традиции и народносен менталитет. Така, исламизацијата на македонците, во голем степен во реалниот живот, не била следена од така нареченото потурчување, иако според одредени традиции, сите балкански христијански народи, своите исламизирани еднородци ги сметале за турци, а муслиманската вера за турска вера. Во голем број историски документи и во фолклорната традиција се зборува за потурчување, наместо за исламизација, така што честопати доаѓало до мешање на етничкото и религиското. Кон ова придонесувало исламското учење, според кое не се признавале народности, па исламизираниот, без оглед на поранешната етничка припадност, станувал член на муслиманската заедница. Но иако на ваков начин се потиснувала етничката за сметка на религиозната припадност, кај македонците муслимани не згаснувала свеста за потеклото и словенската припадност. И покрај промената на религијата и имињата, тие љубоморно го чувале својот мајчин јазик и низа други етнички белези со кои низ целиот 20. век до денес успеале да останат дел од македонскиот народ, со кого заеднички ја делеле судбината на војните премрежја, поделби, асимилации, раселувања и политички преврати. Од друга страна, заради различната религиска припадност, која била мошно изразена при крајот на 19. и почетокот на 20. век, христијанскиот дел од македонскиот народ не успеа целосно да го интегрира својот муслимански дел во национално-слободителното движење, така што во текот на 20. век, тие ке станат објект на силни притисоци и спекулации за нивното потекло, јазик и другите македонски етнички карактеристики, заради нечии туѓи политички потреби. Македонците со исламска религија биле населени најчесто во селски населби, изолирани од градските центри, така што кај нив тешко и бавно продирале било какви модернизацијски процеси. Тие останувале затворени во својот патриархален и религиски микросвет, соочувајќи се со својата маргинализација во општеството. Сметајќи ги за потурчени и шпекулирајќи со нивното потекло и етничка припадност, не само во периодот меѓу двете светски војни, туку и во рамките на македонската држава по 1944 година, овие македонци многу бавно се интегрираа во рамките на една компактна македонска нација. Тоа го користеа туѓи политички сили, така што македонците со исламска вероисповед беа подложни на обидите за асимилација од страна на помногубројните и помоќни муслимански групи, пред се албанците, но и турците. Секогаш, кога се зборува за една тема која е мошно сензитивна и длабоко врежена во колективната свест кај сите македонци, а посебно кај македонците муслимани, се создаваат посебни и измешани чувства и емоции, бидејќи таа тема е неразделно ткиво од нашето битисување и екзистирање низ вековите како еден симбиотички дел од македонскиот народ и нација. Зборувајќи на оваа тема, се осврнуваме на историската улога на македонците муслимани во зачувањето на македонските вредности и граѓањето на македонската држава, начинот на кој што тие денес се прифатени од современиот македонски граѓанин, заблудите и предрасудите кои се уште постојат и секако длабоката болка која ние во себе ја носиме заради историската неправда која ни е направена од аспект на априори неприфаќање и негирање на нашите корени, на нашите вредности и традиции. По војните 1912-1918 завршува ерата на османското владеење, а Македонија ќе остане разделена помеѓу соседните држави. Исламизираните македонци во Егејска Македонија набргу ќе станат објект на размена на население помеѓу Турција и Грција, додека пак во Вардарска Македонија
Во рамките на кралството на Србите, Хрватите и Словенците, односно кралство Југославија, ќе имаат верски слободи и најчесто ќе бидат третирани како потурчени, односно како дел од турците. Например, во научната етнолошка литература во Србија не се зборува за исламизирани, туку за потурчени Срби, како и за албанците кои биле идентификувани како турци арнаути. Во 30-тите години на 20-тиот век, српскиот етнолог Тихомир Ѓорѓевиќ ќе запише: «Во поранешните времења кај нас, со името турчин се нарекува секој човек од Балканскиот полуостров, кој што е со муслиманска вера, независно дали е етнички турчин или албанец, па со тоа име се нарекувани нашите муслимани во Босна и Херцеговина». Се разбира и македонците кои тогаш се воделе како јужносрбијанци со исламска вероисповед, биле третирани за турци. Муслиманско население кое долго во неговиот историски процес се нема до крај оформено, го третираме како население до крај неоформено население по етничка смисла. Значи во текот на во периодот меѓу двете светски војни овие луѓе не се чувствуваат како припадници на македонскиот народ, се чувствуваат како припадници на исламската заедница и самиот македонски народ, па дури и србите ги прекрстуваат како Срби по турици, значи за нив често пати поимот на исламизација се идентификува со поимот на потурчување, кое воопшто во најголемиот случај не може да се става меѓу овие два поими знак на равен. Веќе најголемиот дел од нив си го сочувале изворниот македонски јазик, си ги сочувале многу од христијанските обичаи, народносниот менталитет македонски, убавиот јазик, песните, обичаите и така натаму се присутни кај овие луѓе. Така што тие се жртва на едно двојство во кое ќе бидат поставени заради предрасудите на матичниот македонски народ, религиски, но и заради притисоците на останатите муслимански популации кои сакат да направат едно изедначување на селото население врз основа на верата, односно да создадат една целина на населението врз основа на декларирање за верата, а не на декларирање на националноста. Значи тие во целиот период на 20-тиот век ќе и бидат изложени на турцизација или на албанизација, зависно од временскиот период кога е посилен едниот или другиот етнички елемент во обштествениот живот на Македонија и на македонскиот народ. Иако не биле национално признаени различните популации на муслиманите во монархистичка Југославија, сепак покрај верските слободи кои ги уживале, тие имале известни политички права, изразени со учеството во политичкиот живот преку националната турска партија, наречена Джемијат. Незината дејност се одвивала и во вардарскиот дел на Македонија, наречен Јужна Србија. Организацијата Джемијет, после Првата светска војна, ги застапувала интересите на муслиманите од областите во Македонија, Косово, Метохија и Санджак. На почетокот таа блиско соработува со радикалите, бидејќи интересите на радикалите и на водството на Джемијетот, кој што пред се потекнувало од поранешниот беговски слој, се поистоветувале, односно водството на Джемијетот имал интерес што помалку имоти во аграрната реформа од да бидат од неговите водачи да бидат зафатени со аграрната реформа. Меѓутоа со тек на време во рамките на оваа политичка организација се искристализирале повеќе гледишта. Особено тоа е карактеристично после доаѓањето на Ферит Драга за раководител на оваа организација. Тој дури директно предложил во рамките на таа организација да се престане со така директното коалицирање со радикалите, односно да се бара поголема национална равноправност за албанците и за турците во на овие простори. Тоа била една од причините веќе во на почетокот на 1925 година властите да организираат повеќе акции со кои што била укината организацијата Джемијет. Покрај Джемијетот, на територијата на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците, действувала уште една муслиманска политичка организација, наречена Југословенска муслиманска заедница, формирана во 1919 година во Босна.
Оваа организација ги бранела интересите на муслиманите во Босна, но и на оние во вардарскиот дел на Македонија, посебно во рамките на решавањето на аграрното прашање и колонизацијата. Во одделни случаи, при неправдите што ги правеле властите на местното муслиманско население во вардарскиот дел на Македонија, кои биле третирани како поданици од втор ред, југословенската муслиманска заедница се застапувала за муслиманите во Јужна Србија, чии што имоти подлежеле на одземање според Законот за делумна аграрна реформа, што се спроведувала во тогашното кралство. Реално, и оваа партија, како и джемијетот, всушност ги штителе интересите на крупните земјособственици. Манипулирајки со сиромашните муслимански маси на селото, политичките првенци го поставиле аграрното прашање како муслиманско-верско прашање. Така муслиманските политички и верски водачи успеале да ги вклучат и широките муслимански маси во вардарскиот дел на Македонија, а во тие рамки и исламизираните македонци во еден протест против делумната аграрна реформа. Од овој протест имале корист само големопоседниците, кои успеале да го изманипулираат и сиромашното неуко муслиманско население на македонското село. Во периодот од бивша Југославија, односно во социјалистичка Југославија, имаше потреба заради една одредена република, Босна и Херцеговина, каде што претежно живеа муслиманите, за да нема некое таласање околу националните припадности, се дозволи формирање на една муслиманска нација, односно нација по основна религијата, што никогаш во ниту едно време може да обстои една нација по основна религија, никаде па и овдека. Така да секаде од Босна што беа муслиманите, си онадија си го затворија тој процес, ево, ние сме муслимани национално и немаме потреба да размислуваме за историјата, за јазикот, за културата, за обичаите, традициите, кои што беа идентични со одредени други национални припадности, сем со религијата, различни. За македонското муслиманско население после Балканските војни имаме бројни податоци. Тоа се како податоците на истражувачите етнографски, антропогеографски, историски и останати, така и официјалните пописни податоци од пописите спроведувани во Кралството на Србите, Хрватите и Словенците, односно Кралството Југославија, 1921-1931 година. Може би оние податоци од 1931 година се подетални во однос на бројот на македонското муслиманско население, па критички, согледувајќи го овој попис, кој што бил спроведен во основа на вероисповед и мајчин јазик, и во основа на местата каде што е населено македонското муслиманско население, можеме да кажеме дека нивната бројка во овој период 1931 година се движи некаде помеѓу 40 и 45 илјади. Најмногу се населени во западниот дел на Македонија, по текот на реката Радика, во реканскиот крај, во Жупа, во Кичевската област, особено во градот, кој што и 21. и 31. година има доминантно токму македонско-муслиманско население, во Скопската котлина, по сливот на Маркова река, во Велешко и така натаму. Карактеристично е дека до Балканските војни, па и до 20-тите години, една голема и мощна бројна група на македонско-муслиманско население имаме во Тиквешката област, дури според докторската дисертација на Војслав Радованович, тие живееле во 23 населени места во Тиквеш. Меѓутоа, некаде со почетокот на 20-тите години започнува нивно масовно иселување кон Турција. Така да, веќе пописот 31 година, а особено повојните пописи покажуваат едно изразито намалување на ова македонско муслиманско население од областа. Бидејќи иселувањето на муслиманското население со словенско потекло не било предмет на југословенско-турските договори, тоа население во периодот меѓу двете светски војни се селувало во помал број. При тоа, кај македонците муслимани, не настанаа речиси никакви промени во нивниот начин на живот и обичаи. Во селата царувала неписменоста, а кај оние малубројни, кои ги посетувале религиозните муслимански училишта, се всадувала припадност кон исламот и кон Турција, како нивна матица.
ова население остана затворено во својот патриархален свет, свртено кон исламот, без да создаде интелигенција која би била носител на националната еманципација и на некои промени во секојдневниот живот, што ја зафатиле Вардарска Македонија во истиот период. Како население кое го зборувало македонскиот јазик, македонците муслимани, како и македонците христијани, били изложени на србизација преку просветата и образованието. Тогашните српски власти воопшто не се потрудија да се занимаваат со етничката припадност на ова население, па заради верата го вбројуваа во турците, секако не во етничка, туку во верска смисла. Како турци, во истиот период ги третираше и матичниот македонски народ, иако и покрај националната недефинираност, македонците муслимани не го прифатиле Сдруженијето на муслиманите во Кралството на Србите, Хрватите и Словенците, Гајрет, свесни дека по јазикот и обичаите се нешто посебно од албанците и турците. Втората светска војна исто така има одредено влијание врз положбата и однесувањето на самите македонски муслимани, бидејќи и во текот и во претходниот период тие биле третирани како срби мухамеданци, односно и македонците нели беа сите беа теа дел од јужносрбијанците, но овие беа срби мухамеданци третирани, значи не беа дел од македонскиот народ, инкорпориран нити беа значи вклучени во својата матичен народ во овој период. Затоа во текот на Втората светска војна под влијание на голема албанската пропаганда, овој дел од Втората светска војна, нели, се формира квинслишката творба Голема Албанија, во која западниот дел од Македонија влегуваат во рамките Нова Албанија, додека источниот дел, значи, се во под бугарска окупација и имаме нели различни насеви за ова население. Додека во западниот дел најчесто во народниот жаргон се нарекуваат торбеши, во источниот дел се нарекуваат помаци. Значи помаците имаат една трагична судбина на притисок на бугарските власти во текот на Втората светска војна, додека во Западна Македонија најголемиот дел од ова население е вклучено во таа голема албанска пропаганда која се води врз верска основа, дека сите заедно се припадници на куќата на исламот, дека се тие сите припадници на една религија и заради тоа треба да се борат против христијаните, односно против македонското национално ослободително движење, во чие еманципаторски процеси беше и ослободување на македонската православна црква од тугите влијанија, нели од српската, потоа потпаѓа под албанската во текот на овој период и бугарската во источна Македонија и така натаму. Значи, овие луѓе во најголем степен, но има и исклучоци, нели, на вклучување во антифашистичката борба, но најголемиот дел се под влијани на таа исламска и голема албанска пропаганда. Ваквиот интензивен процес на албанизација на македонците муслимани во текот на окупацијата, со користење на муслиманската вера за наметнување на националноста, ќе остави траги по ослободувањето на Македонија. Така и по формирањето на Демократска Федерална Македонија, на првото заседание на АСНОМ, на кое беше прогласена национална рамноправност на сите граѓани, новата власт не се обиде да ја разреши националната припадност на македонците муслимани врз нивното етничко потекло. Таквиот однос може да се види од фактот што Президиумот на АСНОМ, иако престојувал во Горно Врановци, каде до 1960 година живееле 3000 македонци муслимани, нив воопшто не ги сметал за дел од македонскиот народ. Во првиот број на весникот Нова Македонија, кој почнал да излегува во селото Горно Врановци, бил објавен напис под наслов «За зацврстување на единството со муслиманите», каде македонците муслимани се третираат како национално малцинство, кое треба да ги ползива правата дадени на сите народностни малцинства. Натаму во написот стои «Борбата и придобивките им лежат на срце на муслиманите, толку колку и на македонците», што се гледа во тоа дека и муслиманите заедно со македонците чесно се бореа за крајно слободување на општата татковина. Од тука може да се види дека се немало јасна представа за етничкото потекло и националната припадност на македонците муслимани, уште во судбоносните први повојни години, кога се зацврстуваше македонската нација. Заради нивната исламска религија и новите власти не ги третирале како дел од македонската нација.
Интересно е тоа што самите власти комунистички во првите години воопшто не ја согледале самата посебност на македонците муслимани кои се декларирале како македонци. И најчесто кога во селата оделе представници на комитетите и така натаму, па вршат попис на населението и ќе праша некој како се викаш ти Ибро, што си македонец, каков македонец Ибро, пиши албанец или турчин така натаму. Значи самите македонски власти прво не одат на рака на овие луѓе кои се чувствувале македонци да ги интегрираат како дел од македонската нација и македонскиот народ. Значи возот е пропуштен уште многу рано, 45-та-6-та година. И ако имаме, значи, кога се прави попис од 48 година, голем дел од ова население се декларира како македонско, но македонците власти тоа не можеле да го согледаат, значи, со нивната кусогледост. Значи, Горно Врановци, кога доаѓа таму Видој Смилевски Бато, 45 година, им вика, сега вие треба да отворите турско школо, турско училиште, бидејќи треба имате право, според одлуките, на основ секој да се зборува на мајчин јазик. Луѓето му кажуваат, наш мајчин јазик е македонскиот јазик, не е турскиот јазик. Како можеме кога не го познаваме турскиот јазик? Значи, и во овој период, од 45 до 48 година, властите ги принудуваат дел од овја население да учат албански или турски училишта, иако тие изричито бараат да го учат македонскиот јазик, бидејќи тој е нивниот мајчин јазик. Дури 45-46 година во курсевите кои се организираат за учители во Скопје, представници на македонските муслимани ги ставаат во групата да, на албански учители, односно ги вршат да ги учат тие курсеви на албански јазик, иако луѓето не го знаат албанскиот јазик, тој им е непознат јазик. Значи тоа е се многу и трагични моменти кои се случуваат во овие први повојани години од една кусогледост на самите власти во овој период, кои не се гледале дека се работи за еден традиционален македонски народ кој во душата си ги носи сите јазикот и обичаите и традициите без оглед на нивната религиска припадност. Превирањето околу определбата на националноста, македонска или турска, биле под постојана пропаганда на одделни верски фанатици, додека организациите на КПМ се држат сосема пасивно и допуштаат сами да си определат своја националност. И самата партија согледала дека не сторила многу да помогне во националното осознавање на овие луѓе, препуштени на туѓи пропаганди. Неопределеноста на обштествено-политичките фактори во републиката, но и брзината на еманципаторските процеси од кои се плашеле популациите од исламска вероисповед, придонесле во наредниот попис во 1953 година најголемиот број од ова население да се декларира за турци. Така, исламизираните македонци, затворени во своите рурални енклави, се најдоа под притисокот на острата антиверска, атеистичка пропаганда, симнувањето на Зарот и Фереджето, насилната колективизација на селото и разните шпекулативни гласини околу неа. Ке се јаде од еден казан, ке се јаде свинско, ке настане мешање на браковите, жените ке бидат колективни, а децата заеднички, и така натаму. Сето ова беше сигнал на тревога за македонците муслимани, кои се вклучуваат во реката Турци, кои заминуваат за матицата Турција, сметајќи ја неа за Божја земја и за своја исламска татковина. Затоа сите ја менуваа и националната припадност, а некои презимињата. Бидејќи официјалните органи во Република Македонија дозволија како турци да се иселат и македонците муслимани, дојде до масовни миграции. Според статистиката, некаде во периодот од 1954 до 64 година се преселија над 150.000 луѓе. Меѓу нив и повеќе илјади македонци муслимани кои заминаа во сосема туѓа етничка средина, помнејќи го долго својот изворен македонски јазик и потекло. По масовното иселување во Турција, турците го изгубија приматот како носители на исламот во Македонија. Нивниот примат ќе го преземат албанците муслимани, како мнозински, а посебно етнички подинамичен етникум со муслиманска вера. Така почнува и поагресивниот поход за албанизација на македонците муслимани, како потреба на албанците да станат мнозинско население во Западна Македонија. Од друга страна, поголемото експонирање на македонската национална припадност беше сметано за националистичко, па оттука и овој дел од македонскиот народ, како да беше отпишан од државните врвови.
По Брионскиот пленум на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија во јули 1966 година, на кој беше сменет од должноста српскиот политичар Александар Ранковиќ, преостанатиот дел од македонците муслимани во Западна Македонија станаа отворен објект на напад на некои носители на голема албанската идеја. Преку злоупотреба на верското чувство, се изврши претопување на голем број македонци муслимани во градовите. Во одделни села пак, пропагатори на етничка хомогенизација, односно албанизација врз верска основа, се вклучија во системот на образованието и воспитувањето, во училиштата каде што се школуваа децата на македонците муслимани. Тука, преку промена на презимињата на учениците, започнале да вршат отворен атак за нивна албанизација. Надлежните органи во Социјалистичка Република Македонија и покрај реагирањата присутни од одделни села и поединци, за оваа појава реагирале дури по 1981 година, по демонстрациите на Косово. Така се случи и кај нас периодот, муслиманите кои шо беа во Република Македонија се означуваа со национална припадност муслимани. Но во јужниот дел овдека во таа национална припадност муслимани во одредени периоди се појавува и националноста албанците, турците кои го употребуваа исламот во домашна атмосфера, го негуваа исламот. И така да почна и ова население да се преименува, односно да се прифаќа како реалност. Те во еден период албанци кога треба, те во другиот период турци или муслимани ред друго. Тогаш една група на интелектуалци, можам да споменам комотно, Нијази Лимановски, Джема Джемовски, Рашими Бушовски, ајде да не се споменувам јас други, од Реканскиот крај, од крајов, Велешкиов крај, од сите крајови деца кои беа малку барем во тој период онадени во науката, почнаа да не сваќаат дека може, барем во домашна атмосфера, ајде надвор, ако мене ме поистоветува со албанец или дома, не можеме да се разбереме на тој јазик кој што ми го наметнуваат како национална припадност. И се појави една група на луѓе кои што им сметаше поистоветување нација со религија. Јас би објаснил што е нација, што е религија во овој период. Да речеме, имаме два воза на исти колосеци, али паралелно тие возови одат и тргнуваат во ист период. Исто одат на исто место, кога би се судриле, ќе се судрат тогаш само кога скретничарот ќе ги поврзе колосеците, иначе другачи ќе патуваат стално заедно паралелно со иста брзина. Тоа се случи исто во Југославија, што се формира таа нација муслимани. Овие интелектуалци започнаа да даваат отпор на притисоците за албанизација и турцизација, залагајќи се за национално будење и национална културна преродба. Според доктор Нијази Лимановски, кој одигра огромна улога во овие процеси и е еден од најдобрите познавачи на историјата и животот на исламизираните македонци, за прв пат во јавноста се пренесе гласот на вистината за македонците муслимани кон крајот на 1970 година, по соопштението на тогашниот секретаријат на Централниот комитет на СКМ од 7 септември 1970 година, дека муслиманите во Македонија од словенско потекло со мајчин македонски јазик се македонци. Во средината на 70-тите години, но оно што е забележливо е тоа што според документите, ако ги читаме од овој период на државните и партиските органи, односно архивските фондови, се гледа дека ова население исто така ќе биде подложено на натамошна албанизација, која се случува со илјадници деца во педагошката евиденција, и албанските учители и просветни работници им ги променуваат нивните презимиња, односно дел од овие македонски муслимани кои во текот на војната не им биле албанизирани нивните презимиња, сега во педагошката евиденција се врши нов процес на албанизација на овие луѓе преку промена на нивната форма од ски, значи во албанска форма на
и у така натаму, значи, имаме масовно албанизирање на овие презимњачи, повторно се тие изложени на тој процес на албанизација и врз основа на таа религиска основа. Но, исто така, тука голема вина има и самата македонска држава, односно македонскиот народ кој ги остави повторно да не ги вклучи внатре како интегрален дел во една целост, односно и во македонската нација која во овој период нели има процес, но и самиот македон народ. Преправањето на презимињата, спротивно на законот за лично име, најчесто се правило при уписот на учениците во училишните матични книги, како и во изводите од матичните книги на родените. Во одделни случаи, измени биле вршени од некои матичари во местните канцеларии при доставување на списоци до училиштата за ученици кои го започнале школувањето во прво одделение. Иако поделни родители реагирале на преправањето на презимињата, често добивале одговор дека така е наисправно и е во согласност со албанската граматика, а исто така и дека тоа е волја на учениците. Во направениот увид, кој секако не бил целосен, биле регистрирани 2234 преправања на презимињата. Овие фалсификувања ги извршиле 224 лица, од кои 215 биле просветни работници. Низ повеќе деценијски период се случи македонците муслимани да се оддалечуваат од својата етничка база. Во неможноста нормално да се репродуцираат во рамките на својата група, тие попуштаат пред асимилационите притисоци на поорганизираните и далеку побројни албанци. Улогата на исламот е доминантна во натамошното репродуцирање на ова население, бидејќи во склопувањето на браковите на овие простори доминантна е религиската, а не националната припадност. Македонците со исламска вероисповед, односно муслиманите во Република Македонија, не треба да се гледаат како некој друг дел со придавки, додавки, дали се македонци муслимани, дали се муслимани со исламска религија, туку, напротив, сметам дека обществото треба да исправи една голема неправда, т.е. дека овој тип на луѓе, овие луѓе, треба да бидат оно што се, тие се македонци. Тоа, дали е некој христијанин, дали е атеист, дали е католик, или не знам, друга конфесија или вера, треба да се остави на самоопределување. Односно, јас сметам дека верата е чувство. Нека верува секој оној во како се чувствува и во што сака нека верува, а додека националноста не треба да им ја земаме на уџево, ниту пак да им додаваме наставки и придавки дека биле вакви муслимани или такви муслимани. Не прогонува помислата дека му припаѓам на проколна народ, но не дека се покајав. Морам да признам дека не ретко се чувствувам и горд што му припаѓам на овој народ само затоа што не знае да црта граници во својата душа за различните од себе. Народ кој секогаш се носи тоа неподделено уверување дека светот треба да се освојува со работа, наука, техника и економија, а не со халашникови и со лов на човечки судбини. Ете затоа на крајот и мојата порака до моите истородници. Ајде да му се вратиме на нашето разбиено јато, да се вратиме во него се додека има надеж за него, зашто во спротивно никакви политички и друг вид исцелители не ќе можат да ја смират нашата етно-политичка главоболка.